Македонец со изрента на швајцарско Ферари ги импресионирал своите сограјани во македонска Каменица, но доби кривична пријава. 25-годишното момче на 31 јули го изнајмил Ферарито од швајцарска компанија за период од 10 дена. Но не само што не го вратил до 10 август, туку со него си дошол во македонска Каменица, иако според договорот смеел да го вози само во Швајцарија, Австрија и Германија. Македонската полиција се посомневала, извршила проверки, пошто открила дека по луксузното возило се трага и преку Интерпол. Поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело за тајување, Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава до основното јавно обвинителство против 25-годишно лице од македонска Каменица. Пријавениот противправно го присвоил возилото кое му било доверено на користење, со што ја оштетил компанијата од Швајцарија за сума од над 70.000 евра. Дали и кога македонецот кој бил на привремена работа во Швајцарија планирал да го врати луксузното возило, за сега нема информација од истрагата. Ферарито ќе биде предадено на обвинителството кое води истрагата, пошто најверојатно ќе биде вратено на компанијата која го изнајмува.